Почитувани новинари, почитувани присутни граѓани овде и од планскиот регион, почитуван градоначалник на Кочани Коле Илиев, почитуван министер за екологија Насер Нуредини, почитуван министер за локална самоуправа Горан Милевски, почитувани граѓани. Денешниот настан обединува неколку успешно завршени проекти, кои се исклучително значени за развојот на нашиот источен плански регион, особено во околината на Кочани. Овие проекти се реализирани во координирана акција на владата, на локалната самоуправа, Центарот на регионот и на програмата на Швајцарската агенција за развој, што се спроведува преку Амбасадата на Швајцарија во нашата земја. Минатиот месец ги прогласивме Осоговските планини за заштитен предел. Со тоа го ставивме под заштита специфичниот осоговски рурален предел, кој ги потврдува карактеристичната поврзаност меѓу луѓето и природата и исклучителните природни, културни и историски вредности на Осоговските планини. Голем дел од новите можности влегуваат во политиките за заживување на селата во и околу заштитното подрачје, како и поттикнување на традиционалното земјоделие, овчарството, пчеларството, одгледувањето локални сорти растенија и раси животни, типични за овие наши предели. Сето тоа му дава одредена ексклузивност на овој регион во однос на развојот на туризмот, особено во делот на алтернативниот туризам кој станува сѐ поатрактивен. Во таа насока, преку регионалните форуми кои што ги организираше Источниот плански регион, граѓаните одлучија дека посебно внимание треба да добие ски центарот Пониква. Токму затоа, владата издвои средства да се реконструира патот за еден помасовен туризам на Пониква. А Министерството за локална самоуправа, заедно со Швајцарската агенција за развој и соработка, обезбедија 5 милиони денари да се реконструираат и да се стават во функција ски лифтовите во овој наш зимски центар со огромен потенцијал. Мене ми е особено задоволство што овие ски лифтови повторно се ставени во полна функција со реконструкција која се одлагаше цели 40 години. Беа заборавени во времето, а денес, со нивната безбедност, стануваат потенцијал за рекреативен и спортски туризам, а ски центарот Пониква со уште поголем капацитет го добива заслуженото место на атрактивен регионален зимски ресорт. Во прилог на разновидните потенцијали е проектот Планински велосипедски рај, во чии рамки е изградба на нов планинарски дом, како придонес за проширување на туристичкиот потенцијал со посебен акцент на планинарството и планинарскиот велосипедизам. Проектот е финансиран од ИПА 2, доверителскиот фонд на Европската Унија, администриран од Светска банка. Осогово лично и различно беше слоганот на кампањата кој го следеше процесот на прогласување на Осоговски рурален предел под заштита според најдобрите европски практики, за што од огромна помош беше поддршката на нашиот добар и традиционален посветен пријател Швајцарија. Со оваа поддршка и со поддршката на владата и на локалната самоуправа, Осогово доби нов стимул да ги искористи максимално своите потенцијали. Уверен сум дека тие потенцијали ќе станат реален развој со поддршка на локалната самоуправа, со поддршка на владата и со поддршка на нашите европски пријатели, како што е Швајцарија и многу други земји, кои ќе ни помогнат во нашите амбиции да ги донесеме европските стандарди дома. Благодарам.